Една од подобрите години во пчеларството, медарите од истокот задоволни со количините на мед кои ги вадат од кошниците. Просекот е 10 килограми, многу подобро од лани. Многу подобро од минатата година. Минатата година беше катастрофална. И оваа година имаме приноси, има, слаба беше со ројаците, али имаше нешто на вештачки начин разделување, нешто природно, ама многу слабо по природно, а со приносот на мед, па имаме околу од 7 до 8 килограма просек од пчелно семејство. Задоволни се пчеларите во регионот, мед има доволно и во Кочанско. Просек по пчелно семејство има од 18 до 20 килограми, што е сосема задоволително. Добро за овој период од годината. Оваа година ќе има доволно мед за потрошувачите, цената на медот нема да се покачи. Со цената уште од прошлата година, кога немаше мед, остана на 400 динара и толку продаваме, околу 400 динара медот. Може некој да има 350, ама многу ретко е. Ти констатирам. Па верувам дека ќе се задржи, оти нема сега. Подобри години на производство паметат штипските пчелари, кога ваделе и до 30 килограми од пчелно семејство. Но работите се сменија, велат штипските пчелари, задоволни од она што годинава го има во кошниците. Интерес за пчеларење има, велат од Штипското здружение Пчелар, кое брои околу 50 членови, надевајќи се на поголема поддршка за пчеларството од државата, од оние 600 денари кои ги добиваат за пчелно семејство.